Чудовени со граѓани, денеска Советот ја одржа својата 20-та седница. На дневен ред може би беа најважните точки кои што како Совет имаме обврска да ги донесеме. Да се, еве, да ги информирам граѓаните дека го донесовме буџетот за 2023 година и тоа буџет кој што е лика и прилика, ако може така граѓански да се каже, на вкупното работење, односно неработење во последните 3 години, односно 2019, 2020 и 2021 година, и врз основа на тој просек на буџетите од тие 3 години, завршните сметки, се прави анализа и од Министерството за финансии добивме информација кој треба, во кои рамки треба да се движи буџетот на Општина Прилеп. Еве да ги информирам граѓаните дека вкупниот буџет на Општина Прилеп изнесува 1 милиарда 520 милиони и 704 илјади денари, од кои што на основниот буџет отпаѓаат 502 милиони 812 илјади денари. Како што спомнав и претходно, значи ова е резултат на вкупното работење или повторно напоменувам неработење на локалната самоуправа во тие 3 години кои што се земаат за просек и овој буџет е согласно информациите кои што ги добивме од секторот за финансии кој што е изработувач е скратен за повеќе од милион евра. Тоа значи дека не очекува една сериозна година со многу предизвици, меѓутоа и она што беше ветено пред нашите сограѓани, ние успеавме и најдовме начин заедно со градоначалникот да го вклопиме во буџетот за 2023, иако е поскромен и со помалце можности, меѓутоа максимално е извлечено она што беше ветено во предизборната програма. Од тука треба да ги информираме граѓаните дека 170 милиони денари отпаѓаат на капитални расходи, што би значило дека оние проекти кои што ги ветивме, односно ги ставивме во развојната програма, има обезбедено средства со буџетот за 2023 по неговото вчитување, односно по почетокот на новата календарска година или буџетска година, почнуваме со активна реализација. Ги спомнувам тука и долго очекуваниот проект кој што го ставивме и во развојна програма. Водоводот во Канатларци, почнуваме после нова година со целосна реализација на тој проект, односно наше ветување. Понатаму тука во буџетот се ставени средства за изградба на катната гаража и она што како неголемо зафаќање по средствата од граѓаните беше ставено во развој на тригодишна програма, тие се 120 милиони години кои што 120 милиони денари, пардон, кои што се ставени во буџетот за 3 следни години за реконструкција и рехабилитација на повеќе од 50 улици, односно повеќе од 68.000 квадратни метри површини во градот. Интересно е и она што треба да бидат информирани граѓаните дека за овој буџет, според моево искуство, јас сум втор мандат советник во Советот на Општина Прилеп, првпат опозицијата гласа против еден буџет. Иако главни и одговорни за ваквата состојба која што е денеска, од 2022 година, токму претходната власт предводена од Социјалдемократскиот сојуз и овие услови, односно овие факти кои што сега ги имаме и со бројките со кои што располагаме се директно виновни претходната администрација, гласа е против овој буџет. Значи, не се случило да се во Советот на Општина Прилеп да опозицијата гласа против и ние бевме опозиција до предизвестно време, секогаш бевме воздржани или гласавме за буџетите на Општината Прилеп, и тие директно значат пари за граѓаните. До сега ова не се случило и затоа морав да оспомнам ова изјава. Дополнително сакам да кажам дека воведуваме една новина, обезбедени се пари од блок дотации, она што го вети градоначалникот во предизборната програма и ние како советничка група, односно мнозинство во Советот на Општина Прилеп, од следнава година секоја првач во Општина Прилеп ќе добие бесплатен оброк. Останува програмата за субвенционирање за купување на велосипеди, останува програмата исто така и за субвенционирање на трошоците на сметките, односно фактурите за потрошена вода на социјално ранливите граѓани. И она што од лани го введовме како новина, тоа е субвенционирање, односно давање на парична помош за првородено дете во Општина Прилеп, со која што сакаме дополнително да го стимулираме прирастот во нашата општина. Овие се вака генерални одлуки кои што позитивно ги донесовме. Морам да со огромно жалење да истакнам дека донесовме една непопуларна одлука, односно одлука која што ќе значи зголемени сметки за јавно улично осветлување по одлука на владата која што е донесена во ноември месец, се донесе одлука да му се одземат ингеренциите, односно бројлата за јавно осветлување на јавното предпријатие Енергоприлеп, на која што му беа дадени и која што имаше повластени услови за плаќање на енергијата за
електричната енергија за уличното осветлување, со тоа општината заштеди повеќе од 200 на 100 во овие 2-3 месеци колку што им беше дадена обврската. Во разговори со градоначалникот се прават напори да ова одлука, ако може да се смени, ќе има интервенција и преку ЗЕЛС, меѓутоа заради да не ја ставаме општината во правен вакуум и во не дај Боже да се случи, иако имаме ветување од ЕВН-а да 90 дена да не снабдуваат на слободниот пазар со електрична енергија, ние не сакавме да ризикуваме и преминавме на ваков непопуларен чекор и морам да потенцирам уште еднаш дека со ова се прави сериозен зафат врз средствата од граѓаните, односно сметките ќе бидат далеку повисоки од она што овие 3 месеци успеавме да заштедиме како општина со трансферирањето, односно со предавањето на употреба, односно на броилата кон јавното предпријатие за енергетски дејности. Ви благодарам за вниманието, да искористам приликата како последна седница за оваа календарска година на сите наши сограѓани, да ми ја честитам новата година, да им посакам успех, многу здравје, многу среќа и се надевам дека Прилеп конечно ќе биде град на кој што ќе гледаме се повеќе и повеќе среќни лица. Ви благодарам.